Почитувани, скопјани на 2 ноември ќе изберат пред се човек, а потоа и градоначалник. Човек кој знае како да работи за граѓаните. Со Орце Ѓоргиевски и мнозинството во Советот ќе ги поставиме темелите на промените што му се потребни на главниот град. Поддршката што ја добивме од над 91.000 граѓани уште во првиот круг е голема чест и уште поголема обврска. Таа доверба покажува дека граѓаните препознаваат резултати, кои Орце Ѓоргиевски ги покажа на локално ниво во Кисела Вода, како и на државно ниво, каде владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ во изминатите 16 месеци значително помогна во развојот на општините. Мнозинството во Советот на град Скопје ќе овозможи стабилност, координација и побрзо реализирање на ветените проекти: нови мостови, почист воздух, повеќе зелени површини и поефикасен јавен превоз. Од друга страна, петтата партија во Скопје со околу 26.000 гласови или три и пол пати помалку од ВМРО-ДПМНЕ, СДС, доживеа сериозен пад и покажа дека нема доверба кај граѓаните. Наместо да понудат аргументирана критика или пак решенија на проблемите, тие продолжуваат по истата погрешна насока. Разликата е јасна. ВМРО-ДПМНЕ е партија која работи чесно, одговорно и транспарентно, а нашите ветувања се реални и остварливи. Затоа, почитувани граѓани, на 2 ноември изборот е едноставен. А тоа е вистинскиот избор. Глас за Орце Ѓоргиевски, глас за бројот 9, за твојот човек, за твоето место, за твојата иднина. Ви благодарам.